Општина Виница продолжува со интензивни градежни активности за подобрување на локалната инфраструктура. Денеска стартуваа припремните работи за поплочување на две улици во село Истибања, како и изградба на тротоар на влезот во селото. Во наредниот период активностите ќе продолжат и во други делови од општината, со акцент на уредување на потесните улици. За реализација на овој проект издвоени се 5,7 милиони денари од буџетот на општина Виница. Паралелно, во село Истибања со одлична динамика се реализира и еден од позначајните капитални проекти, регулацијата на Кајанечки дол, во должина од 870 метри. Проектот опфаќа изградба на две патнички и три пешачки моста и претставува значаен чекор кон подобрување на безбедноста и инфраструктурата во овој дел. Истакна градоначалникот на Виница Митко Костадиновски. Вкупната вредност на оваа инвестиција изнесува 19,5 милиони денари, средства обезбедени од Министерството за животна средина и просторно планирање преку владин повик за инфраструктурни проекти.